Добар ден. Го отвораме предпоследното пакетче од пакетот за сабота, а од него звездите упатуваат на суптилната врска меѓу нас и универзумот. Во духот на македонската традиција, мојот денешен гостин најнапред ја почести македонската публика со лепи сол и бистра вода, а потоа занесен од звуците на антиката се обиде да го сопре ветрот што ја оддува честа. Но тоа се протегна во недоглед. Човекот на кој што по 16 века му успеа повторно да внесе живот во театарот во Стоби. Добар ден за Водан Арсовски. Добар ден. Убава најава, благодарам. Па обично така ги правам најавите, да не се шаблонски. Ги поврза сите работи. Да, некако да. Многу се работите за поврзување, меѓутоа она што ми требаше во случајот го поврзав. Е сега од вчерашниот концерт директно еве денеска кај нас во нашава емисија. Како помина концертот вчера и колку сте вие всушно задоволни? Па јас бев вчера во улога на гостин, специјален гостин на концертот, каде што се појавија неколку млади групи од балканските простори. И организаторот беше исто така една млада организација која се почна да се бави со тие работи, така да во секој случај се прифатив за на некој начин да им помогнам, да им го званичам работењето и прв настапив и ми беше многу драго што успеа да им го скршам ледот, мразот, да им биде полесно нив понатака. Настапив сосема соло, значи не со оркестарот. И на тој начин го најавив повторниот циклус кој сега треба да ми започне со мојата работа и така да задоволен сум, требаше едно парче од 5-6 минути да свирам, некако ми се уорни, може би траеше 15-ти минути. Во секој случај се допадна на публиката и така фино ми испратија, јас им пожелав фино да си поминат со другите групи. И така, добро. Да, за овој циклус што спомнувате и звездите нешто укажуваат, меѓутоа за тоа ќе проговориме на крајот некаде од муабетот. А сега, на почетокот, од секогаш, еве ќе кажам, кога сум ја слушала вашата музика, таа ми делувала вонвременски. Зошто велам вонвременски? Затоа што доволно е човек да ги затвори очите, има чувство дека патува низ Вселената и низ времето. И заради тоа сметав, еве јас како астролог, дека сигурно сте родени во знакот Водолија. Зошто Водолија? Заради тоа што тоа е знак на иднината. И заради тоа што секогаш водолијата е понапред од времето. Некако, како да го кажеме тоа. Се надпреварува и секогаш е пред времето. Меѓутоа, еве сега признавам дека бев малку збунета кога ми откривте дека всушност сте родени во знакот бик. Па да, ако така гледаш, и јас знаев дека сум бик, толку знаев само, нели, по датумот на рождењето. И се чудев од каде такви, да речеме, визионерски или со звучија кои звучат безвременски, или да кажеме, као да свират времињата, као да пејат од позади. И јас се чудев. Па си реков, може би тој не важи. И така да... Важи, како не. Да. Сега ќе откриеме. Значи, зошто ме зачуди бикот? Затоа што не дека бикот нема не само музички, воопшто уметнички таленти. Секој бик ги носи во себе. Меѓутоа, бикот е секогаш поврзан со земјата и со првобитната материја која што има статична сила, а од која што пак се раѓало новото и се раѓал животот. Потому најчесто ние во астрологијата бикот секогаш го поврзуваме со се што е земно и се што е земно задоволство. Па кога бикот твори, тој обично неговата уметност секогаш ги слави земните задоволства. Значи, ја ова ми делуваше сосема поинаку. И сепак, откако ја изработив картата, заклучив дека мојата првична импресија не била погрешна. А зошто ова го велам? Ќе им откриеме на гледачите поред. Меѓутоа, најнапред сега за почетокот, податоците од моментот на вашето раѓање. Ова за гледачите го кажуваме, за да може да се вклопат во муабетот. Да. Значи, Бодан е роден на 22 април 56 година во Куманово, во знакот на инертниот и хедонистички расположен бик, а со подзнак во предвестникот на иднината Водолија, Евеа Водолијата и месечина во педантната девица. И сега, Водолијата во вашата карта е многу нагласена, не само заради асцедентот, туку заради тоа што и показателот на акцијата и завршниот печат се наоѓаат токму во Водолија. А велат дека човекот на иднината ќе биде целовит човек, кој што за разлика од нас денешните луѓе, кои најчесто и скоро постојано ја користиме левата хемисфера од мозокот задолжена за рацио и логика, посебно мажите.
a desната задолжена за интуиција и креативност, посебно жените и креативните работници. Значи, човекот на едината ќе биде човек кој што истовремено и подеднакво ќе ги користи двете еве хемисфери од мозокот. И бидејќи реков дека еве вашава музика ми делувала во временски, ви влијаело ли можеби еве тоа сознание при создавањето на музиката? При создавање, не, јас тоа го практикувам дека тие лева и дека човекот е поделен на лева и десна страна. А јас ти ги зборуваше работиве однатре, значи како мозокот работи однатре. Так. А јас меѓутоа јас тоа го гледам однадвор. Значи однадвор левата страна и десната страна имаат своја поделеност, како што се на пример левото око и десното око се различни, левото уво и десното уво се различни, левата рака и десната и така натака. И контролирани од различна страна на мозокот. Во времето на помладите години, така некаде почетокот на 80-тите, читав некои книги во кои нормално кој ќе прочиташ нешто не го врзувам секогаш како дека сигурно така, додека не го проверам. Во така 82-та, 3-та година налетав на Кастанедините книги и таму имаше едно објаснување што е лева, што е десна страна. И сега мене тоа отприлика не ми беше кој знае колку јасно. Меѓутоа, за да го дефинирам, тоа почнав да експериментирам во и да пратам дали е тоа така во дали тоа некои луѓе порано го правеле така. Во музиката тоа. Во музиката конкретно, и така да слушајќи класична музика, слушајќи современа музика, джез музика, поп музика, слушајќи некои стари добри снимки, а навистина ги поделив работите. Значи јас и така и од тогаш почнав да го практикувам тоа организирање на звук во преку кој се емитира преку звучниците, нели? Така да секогаш кога ги правам песмите на левата страна ги ставам оние имагинарните моменти од музиката, а на десната страна ги ставам реалните и тогаш музиката само од себе се отвара. Така, и станува слушлива и разбирлива. Само да не ги збуниме гледачите, зошто левата страна, а пред малку кажав дека е десна хемисфера која што раководи со креативноста. Е, тоа има некоја физиологија, нели? Обратно е, да. Да. Десната страна раководи со левата страна од телото. Така. Значи, десната од мозокот, со левата од телото и обратно. Јас зборувам од надворешната страна. Така. Значи, левото око мене ми носи... е јасно, меѓутоа да не ги збуниме. Значи, левото око е уво носи информации во десната имагинарна хемисфера и затоа левото е имагинарна страна. Така, окей. Тоа, така да ја така организира музиката. Во случај сум правил експерименти да, мада во джезот некои права такви експерименти, тие се некои посебни луди моменти кај што и они го сакат. Тоа не знам, не сум експериментирал така. Меѓутоа, во моите експерименти, кога ќе сум ги ставал десните имагинарните работи од десна страна, тогаш музиката станува неслушлива, нејасна. Конфузна. Па може би конфузна, така да. Си има распоред како се редат звуците за да биде прифатливо. Слушливо и прифатливо. И за да влезе во филмот луѓето, да, така. Што ја слушат. За да така. Ја почувствуваат, инаку не би го... Мислам дека така важи во сликарството и со сликите. Мислам дека и таму постои таква некоја. А мислите ли дека еве наши уметници го знаат тоа и работа така? А, не, има многу што прават грешки. Ле. Тоа и да. Мислам... Добро. Во главном, мислам дека луѓето што се бават со... Компонирање оркестарска музика. Оркестрот е самиот по себе така наместен, так. За да не може да сгрешат. Обично кај виолините се мелодиите, а понавака се по-реалните работи. Организираните работи кои ја држат музиката. Значи, сепак некој тоа го знаел некој. Па затоа и така е направен оркестрот. Има експерименти, прати обратно, сега ги менуваат оркестрите. Веројатно тоа се експерименти кои... Людската природа сака нешто да поремети, да види како, дали може да го смени некој тек. Веројатно има некои правила кои што не би требало да се менуваат. Па сега не знам, нас не е дозволено да ако... Да, тие ќе се сменат, меѓутоа колку би било тоа слушливо за луѓето. Секој може да експериментира и да направи нешто, меѓутоа колку тоа ќе остане да живее понатаму, тоа е веќе друго прашање. Ќе видиме што ќе се случи, може да се случи нешто. Добро. За бикот обично во астрологијата се вели дека еве биковите сакаат што? Сакаат удобно, сакаат кукичка со дворче, сакаат музика, сакаат гозби, сакаат пчели. Еве и тоа се среќава по книгите за биковите. Пчели? Да. Тоа е од една страна. Меѓутоа што не сакаат, велат дека
не сакаат промени, не сакаат несигурност, не сакаат кавги и не сакаат избрзување во понештата. Да. Е сега колку е тоа точно за вас? Па точно е, ја сум хедонист, сакам така, имам и точно како што рече и дворче и куќе и се. Пчели не сум приметил дека ги сакам. Може би кога би живееле во природа, да, може би го открили тоа. После тоа, така да, тие, да, хедониста сум, сакам се увај работи. А ова промените кавгите и тие? И тука сум доста оштар, не сакам такви лоши звуци околу мене, така, звуци на негација, негативни што ги кажат. Кавги, инертен сум, значи не сакам да се поместам, тешко ми е. Да, меѓутоа не секогаш, а сега ќе кажеме да. Кога и како. Во вашата карта што е интересно? Интересно е тоа што показателот на егото се нашол наспроти оној на фантазијата, додека показателот пак на волјата наспроти оној на акцијата. И сите тие ги прават крајните точки од еден голем фиксен крст. Е сега што е тоа? Тоа е астролошка конфигурација, која што многу ретко се среќава во астрологијата. А инаку упатува на тоа дека човек постојано ќе наидува на пречки кои што во работењето, кои што ќе се трудат да му го одвлечат неговото внимание од целта. Тоа е едното. Арно ама, од друга страна, значи што, која дарба ќе ја има. Обично укажува на луѓе кои што имаат огромна сила, кои што се подготвени за надчовечки напори и кои што се одлучни, никогаш не одстапуваат кога ќе си дадат некаква цел во животот. И дека ништо нема случајно, доказ е и токму ова, зошто? Нели реков дека многу ретко се среќава како астролошка конфигурација, но во својата карта ја има и Владко Стефановски. И еве зошто била врската, значи морала да биде, значи морало дел од животот да поминете заедно, бидејќи веројатно требало нешто да научите еден од друг. Така велат звездите. Сепак, овој аспект е веќе во вашата карта, што говори? Говори за постојана дилема во личноста, околу тоа дали незините желби и потреби би требало да доминираат над желбите и потребите на другите, и дали незината филозофија е поважна отколку филозофијата на мнозинството. Има ли такво нешто? Вака сега... Сепак, кога одлучувам за нешто, кога работам или за нешто кога сум се фатил, сепак одлучувам, дефинитивната одлука е во тоа да дали тоа мене ми се допаѓа. Ако мене ми се допаѓа, тогаш гледам дали ми се мене можат многу повеќе работи ми се допаѓа. И тогаш ги класифицирам кои се разбирливи за и за останатите, кои се можеби интересни и кои можам лесно да им ги соопштам на другите, тоа што ги прифаќам како јавни. Така. Имам јас доста снимки кои не сум ги објавил никогаш и ги чувам на страна. Не знам зошто, веројатно и секој неретко се навраќам да се присетам што било тоа. Меѓутоа, оној момент кога ќе осетам дека тие се може да станат јавни, би можел да ги објавам. Значи играм некако меѓу јавноста и себе. Значи ја барате некаде средната линија. А во процесот на работата секогаш поаѓам мене да ми е убаво. Значи мене да ми ги исполни. Знаете зошто ова ве прашав? Затоа што обично за биковите велат дека се себични луѓе. Е сега не е себичен човек кој што го прави она што го сака, туку е себичен човек кој што очекува другите да го прават тоа што тој сака. Знаете, и обично луѓето плашејки се да не ги наречат себични, се гушат себе си и не го прават она што тие го сакат. И затоа прашам. Веројатно. А за другиот момент беше за... Својата филозофија, дали својата филозофија ја чувствувате како поважна отколку она на мнозинството? Па вака, во главном се водам по својата филозофија, бидејќи таа ми ги поврзува работите мене во животот. А она што е во социјалата, што е се слага со мојата филозофија, го прифаќам. Тоа што не се слага, не го конзумирам, меѓутоа би сакал малку да учествувам и да нешто од мојето ставам таму. Еве, например, последен пример е, овој третиот диск што го издадов, му дадов име Broken Beat, на англиско име му дадов, така, не знам, ради кога има универзалност, меѓутоа и... Меѓутоа тоа кај нас се преведе како неправилни ритмови, меѓутоа суштината е скршени битови.
И сакав да го наметна, да го свакако импулс да го ставам во социолошкото наше живење, дека ние сме регион каде што често се крши нашиот бит, нашиот начин на живење. Нашата суштина. Значи, точно ќе се навикне друштвото да во еден на еден систем на односи и наместо да го гаиме тоа и да продолжиме понатак и понатак да се развиваме, ние го прекинуваме и почнуваме од нула, сосема нешто ново. Еве, сега, последново, ние сме во демократија 10 години и почнавме пак од нула. Да. Едино што ме брине тоа што сега многу згуснато и многу често се менува битот. Порано да речеме, да не се враќа многу, во Турско било 400-500 години, али еден филм. Так, меѓутоа, знаете што? И сега е се поситно и поситно и ние и играме секој пат. Мислам, ова веќе астрологијата го кажува, дека се наоѓаме во некои скратени времења. Кад... Е така, скратени времења, убав термин е за тоа. Каде што се ќе се одвива побрзо и побрзо. А ние ќе се трудиме... Ама зашто тоа... мораме ние стално од нула? Тоа ми беше пораката. За тоа ќе проговориме по емисијата. Меѓутоа, дека времето е такво и дека моментот е таков, тоа да. Тоа е веќе предскажано одамна. Дека овие времења ќе наликуваат така. А сега на еден бик дека му е тешко да се прилагоди на промените. Тоа е веќе. Не, ама ја не плачам по старото, него мислам сега го кажав тоа дека е сега актуелно, иначе можев да почнам да пример да го дадам во антиката, во Александар Македонски, во тамо, неолитот мислам. Го кажав сега бидејќи актуелно, е во однос на друштвото и мојата филозофија. Значи, убаво е што сте го забележале. Обично луѓето се жалат дека леле времето многу брзо ми оди, меѓутоа не размислувале толку длабоко. Убаво е што се го забележале, а ова е предвидено? Да. Дека тоа така ќе биде. Мислам дека ти одговорив на првото главното прашање. Да. Добро, сега го следам показателот на емоциите. Тој се наоѓа во педантната девица, која пак за секоја работа во животот си има соодветна фиока. И сега, тоа ми говори за човек кој што стремејки кон перфекција, честопати може да забега дури и во ситни чарења. И за да го подкрепам ова, ќе кажам дека, еве како пример ќе го посочам Толстој, кој што астролошки е девица, а кој што, барем ова мене ми е познато, не знам дали е токму така, вела дека дури 19 пати го препишувал својот роман «Војна и мир» заради некои ситни грешки. Е сега, како тоа изгледа во вашиот случај? Па да, јас имам некои такви моменти на ситничавост. Јас до последниот момент, например, не знам кој ги правам песните, не знам кој е редоследот. Често го менувам. Првиот дел со задниот, па ги претумбувам, па ги превртувам. Па после тоа, во тоа превртување некои работи ќе си така ќе се закашат, ќе добијат некои нечистоти, па ги чистам, па чистам. Па во самото свирење, например, некој пат, ошто многу чистам, ќе чистам техниката на тоа што сакам да го отсвирам технички убаво да биде, ми се случува да изгубам емоцијата. Па, ќе се отидам да преспијам, па утре ден поново. Дојка не го отсвирам како што треба. Епа, и, тоа е. Ама не, има еден момент кој ќе речам доста веше ова гњавење и остај го какво што е и тогаш ти ги оставам. Имам ја на првиот албум, имам доста грешки, што сум ги оставил, ама меѓутоа тоа има шарм. Так. Тоа е убаво. Инаку не би било човечки, би било многу, е, како да тоа кажем, пуста желба да биде чисто, убаво, стално се влечеш. Али, епа, не можам да одлучам кога да биде оставено со нечистоти и кога е емоцијата најполна. Што се однесува до мене. За други, значи ако би бил продуцент, за други ми е многу полесно. Епа, еве да се вратиме на почетокот од разговорот, значи кога зборувавме за хемисферите, тогаш тоа правете го наутро, откако ќе станете од спиење или пред да заспиете. Тогаш ќе го добиете вистинскиот одговор. А да, тогаш се слуша, значи вака. Јас сум работел денеска, сум работел цел ден, сум направил нешто. И сабајлето кој ќе станам, кој ќе го слушнам, ако ми се допаѓа, тоа е сигурно. Така, значи, веќе го правите тоа. Нормално. Супер. Добро. Тоа се вика кога си комплетно занесен, внесен во работата. Така е. Кога показателот... Секој момент треба да го користиш. Да. Кога показателот на емоциите се наоѓа во срамежливата девица. Во астрологијата велиме дека навидум срамежлива, личноста во суштина на некој си тивок и незабележителен начин, всушност ќе ги диктира, да кажеме, ќе го диктира курсот во своите односи со луѓето. Сметате ли дека е така во вашиот случај? Па вака, јас сум срамежлив,
Меѓутоа, со текот на времево, некако се изгуби за таа страна меѓу осетите. Не знам зошто и како. Веројатно, која почнав... Се стекна сигурност. Да, стекнав нека сигурност со текот на времето и се изгуби. А меѓутоа, а може многу лесно да те одглумам дека сум срамежен. Тоа ми останало отпорано. Знаете како се прави тоа. Да. А дали сметате дека вие еве го диктирате курсот во вашите односи со луѓето? Макар што делувате дека аха, со овој е лесно, со овој можеме лесно. Заради еве навидум срамежливост. Па да ти кажам право, лесно поднесувам ударци додека се безопасни. А ако ќе станат опасни, тоа ќе јако враќам. Ако ти тоа сакав да го кажам, ама понатаму. А не е одговор на ова прашање? Не знам. Добро. Одговор е се што вие ќе кажете. Меѓутоа, за тоа сакав подоцна нешто да проговориме. Кога сме се уште кај особините на бикот, тие се познати како најголеми хедонисти. Веќе си признавте дека тоа е така. Да. Зошто? Затоа што многу често не можејќи да запрат, едноставно претеруваат и со јадењето и со пиењето. Меѓутоа, што ме збуни во вашиот случај? Аспекти во картата говорат дека со текот на времето може би дури ќе му се посветите на вегетаријанскиот начин на исхрана. Тоа почна веќе. Да? Да. Епа тоа ме збуни. Како може еден бик хедонист да практикува вегетаријанска храна? Да ти кажам право, некако заморно ми е кога јадам месото. Ме отежнува. А во случај кога се најадам многу овошје или така нешто лесно, после ми лесен сум и јас самиот. И ми прија. Велат дека и агресијата ја зголемува месото. Можно, да. Значи веќе ова така, почнало. Да, тоа ми отпочнало. Добро. Не сум знаел. Значи некој ме води или сам се пратам? Сам се пратам, ова. Се откривате. Да. А секој бик на луѓето кои што нешто им значат и на работите, гледа како на своја собственост или како на свој имот. И затоа не треба да зачудува фактот што биковите важат за посесивни и љубоморни луѓе. Тоа е остаму. Да. Меѓутоа, што ми беше исто чудно, се сеќавам на времето, не знам колку е точно или не, вие сте тука да потврдите или одречете, на времето се зборуваше дека бодан каде и да оди на концерти, понешто заборави или губи. А тоа воопшто не е својствено на еден бик. Бидејќи нели рековме дека е поседник. Е, сега како може еден поседник што си ги чува работите да ги губи? Вистина ли е? Во тие... Вистина е, да. Вистина е, не знам зашто така губам, така, алишта губам многу. Губам тоа што со кое идам на пат. Веројатно тоа не е толку битно, нели? Ако сум, јас тргнал на пат заради, да речеме, турнеја, мене ми е таму мислата, а нормално е дека треба да носам некој алиште. Сега у спата, ако нешто заборавам, не е тоа страшно, можам да си купам некој таму во спат, некој други пижами, значи, или кошула некоја. Бидејќи бикот... Преска ми рече дека сум ситничар, така? Добро, од карактерна особина. Меѓутоа, ете, ја ситници губам. Епа, тоа е чудното. Веројатно не ви значат тие ситници нешто. Рековме, само за работи кои што нешто значат, тогаш се врзува некако. Се да ти кажем, кој ќе дојам во некој град, хотел, нели, и ќе се отворам шифонерот и гледам закачалки и викам како дома, нели? И ќе ги извадам за работи и ќе ги наредам на закачалки. А утре ден рано треба се бега некаде. Сега може вечерта било напорно или што знам како, имало потреба се видеть со некои луѓе и така. Може да сум се задржал повеќе и сабајлете упакување, нешто ќе се заборави ако е све изадено. А па од друга страна, никогаш не знаеш што имаш во торбата ако излезеш само една пижама и легнеш. Шо ќе ми е торбата, знаеш, нели? Така. Добро, ова само проверував. Бидејќи ми беше чудно еден бик посетник. Имам ја исто така, уште еден пријател кој исто така бик и така си споделуваме кој каде што изгубил. И тоа исто така е, такви работи. Добро. Показателот пак на егото, нели еве, се наоѓа во меланхоличниот бик. Показателот пак на емоциите во резервираната девица. И тоа ми говори за длабока тага во личноста. Тага која што извира од душата. И кога еве ова го согледав, ми падна на памет прашањето. Дали може би музиката не е само начин да му се доближите некако на апсолутот, па чувствувајќи се како дел од некое си цело, во вас да се зголеми сигурност и да исчезне тагата? Види, тагата, јас во суштина, сега, многу интимно, не сум
Немам разлог да бидам тажен. А меѓутоа, тагата сама излегува од мене. Таа си постои. Ова е сораѓање. Така да, ако е ова тага која ми е, да речеме, наследена, не знам наследена или шо знам како, мене ми е голема инспирација тоа. Тагата ме држи кој сум. Таа е врзивно ткиво меѓу нотите кои ги избирам лево-десно тага. И на тој начин се празните преку музиката, така? Па не би рекол, како, ја не го чувствувам тоа како празнење, него тоа е како... Соединување. Соединување, да. Не морам да го испразнам тоа, тоа е... Нека си стои тоа такво, тагата како тага, нека си стои. Меѓутоа, тагата ме држи као, како ти кажам, како некоја медиум кој ги држи емоциите. Так. Сите други. Имам ја и во таа тага и можам да ставам весели моменти. И тие весели моменти се толку сокриени да најсладки ми се тие кои слушам после музиката. А вие само си ги препознавате? Па не ги препознам, ја тоа е чувство, тоа секој го препознава, само дали некој го вика, ќе го чуе и ќе рече ова е тоа или не мора да го так конкретизира, да го материализира тоа, тоа е, нели? Ова прашам дали тоа и кога човек би слушал би го препознал, само вие си ги препознавате? Па сигурно и други го препознаа ако. Так, во тоа море тага моменти на да радост. Да, да. Так. Тога, види вака, јас кога правев музиката за бахиите, имаше не моменти кога се поистоветив со Дионис, која ги напушта луѓето, кога им остил пораки за наредните поколенија, нели? И кога ги напушташе луѓето, фактички он остави доле хаос. Мајката си губи синот, значи хаос оставил позади. Ги растурил сите односи меѓу луѓето. Меѓутоа, кога он си одеше, јас направив една одјавна музика, да речеме, за таа драма, трагедија. И пак отиде тој и отиде во тагата, повторно. Сега, дали е тоа моја тага или не знам, ме врза тамо и... Само, сега види сега што работава. Кога ја правив таа музика, значи, Диони си отиде со својата да. Ја однесе тагата. И ми ги остави пораките за наредните генерации. И во моментот кога ќе се свртеше тој Дионис да ја погледне земјата, стално му имаше по некој светла точка у звуците. И тоа ме внесе во таа музика и видов дека и секаде постои тагата. Значи, јас сум делот од тагата и таму функционирам. Така. А сега за тагата доста те молам. Да, доста и јас мислев доста. Како опозитен знак на Шкорпијата, астрологијата учи дека во бикот ќе постои ехото. Не само ехото, туку и интересот за мистиката. Кај вас тоа уште повеќе е потенцирано заради тоа што е активиран првиот степен од бикот, кој што говори за интерес кон окултното и магијата. И ова ме подсети на вашиот концерт во Стоби Летоска, кој се одржуваше на полна месечина. Имаше смислен распоред на свеките на сцената, а вие се појавивте со венец од лисија, па мене барем ме подсетувавте на богот Пан, на Сатир, не знам на кого, може би не сум во право. И што ме интересира, уште тогаш ме интересираше, дали имавте намера да внесете магиски, да кажем, елементи на целиот тој концерт, или пак сето тоа беше со цел, еве, сцената да добие некоја по-мистична, да речеме, нијанса, и чија воопшто беше идејата? Вака. Значи, свеките не беа дел од мојот програм, тоа беа делот на мојот гостин на концертот, госпоѓа Татјана Трчкова. Таа прва настапи акустично и заради свој амбиент си взема еден дел од орхестрата на Стоби, од тој делот кај што се одвива програмата. Значи имаме сцена, орхестра и публика. Значи орхестра свика средината. Си взема едно делче од таму и си направи свој амбиент. Так. И не сакав нити да се замерам, нити да се мешам во тоа што го прави. Меѓутоа, ми се допадна што си ставила свеќи, а како ги наредила, од моја перспектива не се гледаше форми и така. Да, јас бе високо па видов. А мојот дел од концертот беше дека јас после 16 векови, да речем, зборувам за музички дел. Така де, да. Имаше и театарски представи, да, Велешкиот театар си правеше тамо, секоја година си прави представи, така да. Јас од музичка гледна точка си го мислев дека е прв, така да речеме. Јас намерно ја ставив декорацијата на плаштот и венецот кои го имале актерите во тоа време, па и боговите, речеме, и Дионис го носел тој.
тој наметка, Венецот. Венецот, да. И ја покажав символиката со тоа што ја земав маската, значи иако 16 векови да речеме бил ова, сепак останало нешто од тоашно време, ја ставив маската и фактички и ја самиот влегов во приказката на амбиентот, дека сум актер сеа кој случајно нашол стара маска и глуми со таа маска пред публиката која и ги пореметуваш односите на времето и ги враќаш како да тоа стварно било тоа. И после тоа беше еден обичен концерт, кај што тоа што сум го работил цел живот, треба да се совпадне со тоа. И се совпадна. И на крајот, пошто сум поштен човек, си ја вратив маската кај што е местото. Так. Со надеж дека некој кој ќе дојде друг ден, ќе најде нешто друго. Не беше тоа обичен концерт. Па, виден со мои очи, не беше обичен. Не беше обичен затоа што веќе изгуби временска димензија. Така, тоа е тоа. Да. А сега, веројатно, сум успел со тие такви, да. Добар концерт беше. Прекрасен беше. Имаше игра со светлина. Мислам, ова веројатно беше не сакајки. Светлината сама си играше и создаваше многу интересни ефекти. Е, сега тоа барем јас го забележував. Не знам колку го забележаа другите, меѓутоа беше прекрасно. Благодарам. Добро, еве, макар што делувате питомо, обично биковите делуваат питомо, меѓутоа не смееме да заборавиме дека и еден Хитлер е роден во знакот на бикот. Ова се шегувам. Сепак, агресивниот Марс на асцендентот во затегнат однос со показателот на егото и со непредвидливиот Уран говорат за притаена агресивност, тврдоглавост, па дури можеби некогаш и избрзани реакции. И обично со ваквите аспекти луѓето не стануваат успешни. Е сега, само со постојано насечување на енергијата во нешто конструктивно или креативно, само на тој начин би можело да се победи ова. И, еве, дали може би длабоко некаде во себе, чувствувате дека кога не би ја врзувале вашата енергија постојано во свирењето и работата, денеска вие би биле некој друг човек, може би поагресивен и покавгаджи. Од Хитлер? Не знам обшто, тоа го кажам така да се насмејам. Да, кога не работам, ми се ствара некоја така тензија, чудна енергија, некоја која е многу неупотреблива. И за да се врат, и тогаш знам дека веќе сум ја зашол со паузирањето, и тогаш се враќам повторно на свирењето, кое исто така се станува болно, пак од почеток вежбање, пак влагање. Значи, дека не се расвирам на инструментот, не можам воопшто на другите работи да работам. И повторно се враќам таму, така да тогаш исчезнува таа, ако да не речеме негативна енергија или неупотребена енергија. А неупотребена. Што кога не е употребена едноставно е неконструктивна. Да, да. Па може да биде деструктивна. И зошто ова го кажам? Ова го кажам најмногу заради младите гледачи, сите оние што сега не гледаат, едноставно апел некој да си ја насочат енергијата нивна во нешто конструктивно или креативно, а се со цел колку и да им е тежок животот или да судбината да не им дала кој знае колку, едноставно тоа што им го дала да го искористат недоброто. Да, јас бев гостин на серија што се води сега за кампања антидрога. И една од пораките што ги кажав тогаш е да секој да проба првата работа на савајле кој ќе стане да праша кој е и што е и што го него највеќе интересира во животот. А не веднаш да се фати со обврските кои се текови. Так. И така да шо по-близко дојде, по-брзо дојде до себе си сега, ако е можно. Да, ако е насочено, ќе дојде. Може би повеќе време ќе треба, меѓутоа кога тогаш ќе дојде. Добро, ние си се вратиме на картел. Амбициозниот Сатурн се наоѓа во куќата на кариерата и тој говори дека личноста чија што индивидуалност не била почитувана во детството, обично станува исклучително амбициозна и не сакајќи повеќе да биде контролирана од другите, обично избира професија каде што ќе може да работи самостојно или пак претендира на шефовски места. Значи, на секој она место каде што не ќе може да ја контролираат. И ваквата личност најчесто успева во животот, кога, дури кога ќе го совлада стравот од неуспех, кој што е огромен и кој што едноставно ја блокира и кочи во незините реакции. Не знам како да го кажам тоа. И макар што не е ли во секој од нас помалку или повеќе постои тој некој страф од неуспех. Сепак ме интересираше кога вие најсилно го почувствувавте. Стравот од неуспех го почувствував кога бев сам. Значи тоа беше 94-та година кога излеговте од групата. Да, првиот CD недоглед кој излезе. Меѓутоа
Страфот неуспех има секогаш и пред секој концерт, па знаеш, веројатно таму искачи една блага трема, мислам, добро, мислам за таа вела дека е креативна трема. Па добро, ама тоа е веќе нешто си, вика, не знаеш ти кога ќе се качиш на сцената нема враќање назад. Така. Е, што викаш Оливер Мандич, вика, кога ќе се качиш еднаш на ринг и шпил нема назад. И тоа на концерт го кажа, ле. Мислам, кога ќе излезеш на сцена постои една несигурност, може да. И затоа тоа те тера на поголема концентрација и така натаму. Значи има, тогаш беше најсилна, 94-тата. Да. Добро, овде не звездите мене ми велат дека 85-тата и 86-тата година, а посебно ноември и декември 85-тата биле најголемите кризи на планот на кариерата. Да. Така? Тоа е точно. Кога веројатно можеби настанала и некаква пресвртница во начинот на размислување или работење на личноста. Што се случи тогаш? Не, тогаш бевме вратени од војска, ние да, мислам, јаско, ајде за себе зборам, година дена и поклонив на државата, тогашно, да, како так. Војник. И тоа е сосема доволен период да комплетно излезеш од филм. Значи, тоа што сум го правил од 76-та до 84-та, колко сте години, значи, 8 години, го прекинав се на години и враќањето беше болно. Мислам, сега дали тоа се поклопило со вистините, со звездите, што викаш, тоа не знам, меѓутоа беше катастрофално. И тогаш ме насети мајка ми и ми рече, ајде, заврши го факултетот и ја го завршив. Токму тоа сакав да кажам. Дека планетата на учењето, во инертниот бик, во затегнат однос со заштитникот на образованието, говори за прекин во студирањето. Значи, да. Го направивте тој прекин. Прекинот беше, ти е едно 4-5 години сериозен прекин. 6. Ама сега сепак завршивте. Го завршив, да. Добро, супер. Добро. Со цел, обично да добиеме нели, реална слика за еден човек, треба да се каже и за она што се негови негативни особини, бидејќи инаку сликата не би била реална. И кога сме веќе кај негативните особини, обично ние астролозите велиме кои ги земаме за негативни. Велиме дека биковите се тврдоглави. Понатаму за негативно им го земаме и тоа што стануваат трапави кога треба да брзат. Ај, да. Така е. И тоа што не умеат да пресечат кога работите тргнуваат на лошо. Е, тука ми е малце, јас се прашувам некој пат зашо така има некои работи ги гледаш одат на лошо. Знаеш, знам дека можам да пресечам, меѓутоа не го правам тоа и тоа не ми е јасно зашо така. Мразат промени биковите, затоа и не ни пресекуваат. Бидејќи ако пресечат, би требало нешто да се смени, би требало можеби нешто сосема друго да биде, а другото е непознато, а тие уживаат во познатото. Така е, секако ќе стварно преиде некоја граница, тогаш се сече работата. Е, така де, сега доаѓам до тој момент. Значи, ако веќе ги консултираме звездите за останатите особини, што велат тие? Тие велат дека станува збор за рационален човек, за човек кој што се впушта во поблиски контакти, дури откако ќе добие сигурност во лојалноста на другата страна. Говорат за добар пријател, миролјубив човек. Меѓутоа, во моменти кога е загрозена неговата сигурност, тогаш настапуваат неговите жестоки реакции. И да. Тогаш памти долго. Да, имам ја такви случаи кога мал... Не, мислам, така ме закача, ни деца, ме закача. Ја се чутев и на крај кој ми се стемни ги степав сите. Ама, дали е тоа вистина, не знам. Па, еве ова филмот «Разбеснетиот бик» со Роберт Де Ниро. Зошто па ваш бик? Добро, заради друго, меѓу тебе. Се поклопа. Добро, одиме понатаму. Силната врска меѓу правдолюбивиот Јупитер со заштитникот или показателот на подсвеста говори дека човек кога тогаш во животот ќе осознае дека откако животот ќе помине, не ни останува она што сме го собрале, туку она што сме им го дале на луѓето. И од тогаш, со својата моралност, великодушност и честност, давајки дел од себе на луѓето, значи на публиката, тој започнува да го поплочува својот пат кон вечноста. Е сега, ова дури и физички може да се забележи кај некои луѓе. Како? Обично таквите луѓе стануваат повитални и го задржуваат младешкиот изглед. И тука ме интересираше кога ја ги осознавте овие вселенски закони. Не знам, они сами се втурнаа. Јас дали сум
во главам си ја го работам оно што, што сакам да го работам и тука се поднаместуваат работиве. Сега кога, како... Не знаете. Не знам. Си дојде само од себе. Јас би сакал да навистина се им да ми оди лесно и да биде како што јас сакам да биде лесно. Меѓутоа не е. Се уште не е. Па сега ќе видиме кој ќе никогаш стане. Нема да ви оди лесно. Мислам, ова веќе нели го зборував. Па, ако е тој... така, ќе тераме до крај вака. Заради тој голем фиксен крст. Mm. Токму тој, тоа се тие искушенија на кои што човек не смее да, да подклекне. Mm. Меѓутоа, дека имате потреба, она што го знаете да го споделувате со луѓето и да им давате дел од себе, тоа останува. Да, добро. И веројатно тоа е смислата на животот. А пречки ќе постојат како и да е. Е, па ја вчера, кога го спомнавме концертот, вчера ми дојдоа ни дечки што се од Загреб дојдени и од Белград имаше една група. Па кога биле мали ме гледале и дојдоа да се сликаат со мене. Знаеш, така да оставам нешто сум оставил и понатака ќе оставам. Да. Добро, збор два за минатото и днината и толку е нашето време. Еве, звездите вела дека 94-та да не одиме наназад. Бидејќи ако одам наназад треба многу години да кажувам, ова што е најблиску до денешнината. Вело 94-та и 95-та подем во кариерата. Беше ли така? Да, тоа беше недоглед периодот. Тогаш беше. Да. Значи после оваа кризата што ја зборувавме, дојде недоглед. Не, кризата кратко траеше 2 години. Така. Година две. А кризата беше 85-та, заборавив. 94-та беше стравот од неуспех. Да. Добро, 97-та, звездите велат, била година позитивна на секој можен план. Па се одвива некои работи, тогаш ги направив музиките за античките представи. Тогаш, 97-та, јас сваќа, нели реков на почетокот, имам доста материјал кој ми е на страна. Така. 97-та открив под сугестија на едни пријатели, семени пријатели, открив дека можам да ги ставам во контекст и тогаш кога ги ставив оно што сум го работил за античките представи во контекст на албум, што му ставив опасно име Тиресиас. Добро. Од тогаш влегов во тие води. Така. Кога го озваничив. Иако сум бил приватно таму, меѓутоа кога го отворив пред јавноста, тогаш и званично јавно влегов во тоа. Звездите предвиделе дека оваа година некаде до мај месец мало затише, повеќе дома и средување нешто околу домот. Комплетно затише. Меѓутоа од мај, значи запаметете, од мај оваа година и цела 2002 ќе отпочне новиот креативен пран. Да. И ова мора да се искористи, ќе има и промени во работата. Не можам да ти гарантирам дека ќе го искористам, ама сигурно е дека ако е ако доваѓа тој бран и ако сега јас ќе го осетам тоа. Судејќи според претходното, јас не се сомневам дека нема да го искористите ова што следува. Така, да. 2003-та звездите велат дека е година за јавни признанија и награди, така кажуваат. А крајот на 2006-та и 2007-та цела вела дека ќе биде врвот на кариерата за тој циклус. За овој се што почнува. Кој знае кај ќе отидам? Брзо ќе дојде. Времињата се скратени, се брзо тоа ќе се одбива. Макар што вака ни делува далеч. Да, видиш, мене ми треба нешто да видам еден голем концепт во кој ништо не ми е јасно, али да постои како концепт. И тогаш влагам внатре и се осеќам таков и функционирам. Идеите сите во тој концепт така, ги поврзувам и правам комплетна приказ. Епа, еве ќе почне бранот. И после веќе бранот ќе ве води. Тоа е тоа. Епа, ова беше на кратко што имав јас да го кажам. Ви благодарам за разговорот. Ви благодарам и вам што ме викнавте вака јавно да ме објасните кој сум.